Штип и Македонија ќе работат на зачувување и поголема афирмација на името и делото на првиот македонски претседател Киро Глигоров. Во земјава многу улици и институции ги носат имињата на личности кои неретко немаат поврзаност со Македонија, додека Глигоров како првоборец, член на првото заседание на АСНОМ и прв претседател на Македонија се среќава многу ретко. Ние мораме да се избориме за тоа у нашата држава, да Киро Глигоров го добие она место што го заслужува во нејзината историја и јас додека сум жив ќе работам на тоа да тоа место се обезбеди. Во секој случај мислам дека и во Штип и во Скопје Киро Глигоров мора да има обележја во двата града кои ги заслужува не само како прв претседател на Република Македонија, туку и како историска личност. Срџан Керим, кој е поранешен претседател на Генералното собрание на Обединетите нации, има штипско потекло. Неговиот татко, кој исто така бил дел од партизанското движење, бил мобилизиран токму од Киро Глигоров. Едноставно ги убедил да одат во партизани, а тоа биле се деца од богати, добростоечки семејства, родителите биле шокирани, тоа го знам од мојот покоен дедо и од семејството не можеле да веруваат дека едно дете, како што бил татко ми, треба му обезбедиле да студира у Софија медицина, му купиле стан и кола, наместо тоа он отишол на Плачковица да се бори за слобода на Македонија. Општина Штип во наредниот период поактивно ќе се ангажира името на Глигоров да биде поафирмирано. Ние како општина во наредниот период ќе излеземе со предлози како значајно да го одбележиме името на Киро Глигоров, што на кое што треба да го носи неговото име, ќе дебатираме, ќе дискутираме. Ова беше кажано на денешното предавање на доктор Керим, насловено како „Она што не го знаеме за Киро Глигоров“.